Гласачите низ политичкиот спектар на Њу Хемпшир изгледаат обединети за едно прашање. Јужна Каролина не треба да биде заменета како прва сојузна држава каде ќе се одржуваат претседателските прелиминарни избори во 2024. Нивното чувство го пренесува Крис Рајан, која води радиопрограмата Њу Хемпшир денес. Ова е најголемата закана со која се соочила Њу Хемпшир во повеќе од 100 години гласање, а ја донесе Џо Бајден, кој се кандидираше за претседател 3 пати овде. Чувствата се повредени во ресторан во Манчестер, познат како место каде што секој иден претседател на САД треба да го посети. Њу Хемпшир е многу горда што ја има таа улога во првичните избори, да се одземе тоа без некое цврсто оправдување на некој начин е навредливо, како удирање шамар. Тоа е многу важно за економијата, за хотелите и сите ресторани. Носи многу луѓе. Убаво е, ве молиме, не ни го земете тоа. Во 2020-та Бајден заврши на 5-тото место на прелиминарните избори во Њу Хемпшир, но потоа победи на првичните избори во Јужна Каролина. Њу Хемпшир има репутација дека ги зајакнува недоволно финансираните и непознати политичари, додека ги подкопува добро финансираните познати лица, вели Нил Левеск од Институтот за политика во Њу Хемпшир. Мислам дека Белата куќа очигледно се обидува да го намести и да го промени распоредот и календарот за избори во најдобра корис на актуелниот претседател. Запрашан од Гласот на Америка, зошто Њу Хемпшир мора да ја попушти на Јужна Каролина за да се соочи со казна од Демократската партија. Портпаролката на Белата куќа Карин Жан-Пиер беше воздржана. Демократскиот национален комитет се осврна на ова. Едноставно нема да одам понатаму од она што веќе го споделивме. Не се сомневам дека ќе има лице што ќе се кандидира против Џо Бајден од демократска страна. Ќе дојде овде и ќе има успех. Ана Браун, директорка на невладината Citizens Count, исто така очекува дека Бајден ќе се соочи со противник. Ако го тргнат Њу Хемпшир, дали тоа ќе ја елиминира можноста за противник на претседателот Бајден? Не. Тоа само ќе го промени диалогот и може дури да го направи Њу Хемпшир погласен. Во Њу Хемпшир нема правен простор за маневрирање. Имаме закон овде во Њу Хемпшир кој вели дека ќе одиме 7 дена пред какви било други слични избори. Тоа значи дека Њу Хемпшир и покрај тоа што е една од најмалку етнички различните сојузни држави во нацијата, речиси сигурно ќе ги има првите прелиминарни избори следната година и покрај приговорите на претседателот и Демократската партија. Мислам дека ќе бидат многу возбудливи првичните избори во Њу Хемпшир, без разлика на тоа дали Бајден има противник или не, но особено ако има. Демократскиот национален комитет во февруари треба да даде конечно одобрување за својот календар за прелиминарните избори за 2024.